За жал, прво нема контрола, нема санкции, а пред тоа исто така доаѓаме до моментот кога повторно се бараме да се регулира во некој закон, во некоја наредба, во некоја одредба и така натаму. Законите треба да се рамка. Не може се да регулираме во нив, па да речеме да објавете овие, објавете она. Меѓутоа, и сега има во законите обврски за да ги објават тие податоци, па еве не ги објавува, дали преку оваа алатка или на некој друг начин. Пред алатката никако не се објавува. По алатката имавме неколку звездени моменти и сега повторно звездите сгаснаа. Така што, но тоа зборува од наша страна сега како некој кој што секојдневно бараме информација од институциите, зборува и за и нашето истражување тоа го покажува дека особено владата стагнира транспарентноста на владата. Во овој случај е намалена, меѓутоа на општото мерење стагнира транспарентноста на владата. Иако има некои институции што се подобри, други полоши, а општините само малку се подобруваат. Така што, како да ни треба еден нов буст, да кажам, да се изразам, за подобро да ме разберат, во транспарентноста повторно.